Лошотестирањето принцип е глобален проблем, мислам тоа може да се види по социјалните мрежи, по Твитер и слично. Многу луѓе од различни држави во светот се жалат на истото, дека е многу тешко да се дојде до тестирање. Дури имаше еден твит, ако сакаш да дознаеш дали си болен, искашала се фаца на богат човек. Што правиме? Сакам да откријам која е процедурата за да добијам тестирање за COVID-19. Немам симптоми сега, освен што малку ме боли грло, ама мислам дека сите ги боли периодов. Но што кога би имала? Па сега, за потребите на ова мало кратко истражување, на телефон ќе кажам дека имам симптоми, за да видам кога најбрзо можам да се тестирам. Ало. Која е процедурата за тестирање за COVID-19? Дали сте биле во контакт со лице на кое што е утврден COVID-19? Да, сум била. Име и презиме негово, им знаете? Не, не знам. Тогаш ќе мора да се заведе, значи, име и презиме на тој кај што е утврден COVID-19. Аха, добро, а ако не сум била во контакт, а имам симптоми, што не сум сигурна сега дали се поради корона или нешто друго, тогаш која е процедурата за тестирање? Тогаш ќе се јавите кај матичниот доктор и тој ќе ви направи алгоритам. Добро. И ќе ви даде упат за, значи, нашиве пунктови. Или да видите во Систина, во Жан Митрев или Биотек. Симптоми имам, некои кашлица, болки во тело. Мислам, може да е било што, ама сакав да се проверам. Да, ама не ги исполнуваш условите за преку матичен да добиеш упат. Мора да имаш или контакт со позитивен случај, или да си патувала во последните 14 дена. Аха, добро, и не го знаев тоа. Кога најбрзо закажуваат? Зависи од одговорите, тие што имаат вакво, тие што имаат позитивна епидемиолошка анкета за ден два. Добре дојдовте во контакт центарот на клиничката болница Аџибадем Систина. Вака, прв слободен термин имаме од 7 април па натаму. Доколку сакате, може да 7 април. А која е цената? 1200 денари, се прави преку крв. А нема некоја опција за брза постапка? Немаме, за жал, таква опција. Може да почекате до ослободување на првата линија или спуштете, а ние ќе ве побараме. Жан Митрев клиника, повелете. Се јавувам да закажам тестирање за COVID-19. Кажете ми дали имате никакви симптоми? Да, имам сува кашлица и болки во мускулите. Добро, кај нас одиме строго во закажан термин, прв слободен термин е 13 април. Доколку ви одговара, може да закажеме. 13 април, а тоа е многу далеко. Да, меѓутоа немаме слободни термини за порано, евентуално ако сакате ургентно, 3 април, меѓутоа за цена од 3000 денари. А 3000 денари за кога? За 5 април? 3. Ја добивте Биотек лабораторија. Нашето работно време е од понеделник до петок од 8 до 16 часот, сабота од 8:30 до 15 часот. Благодарам. Го направивме ова видео со цел да ви покажеме колку е сложена и исцрпувачка процедурата за закажување тест за COVID-19. Веројатно најдобриот начин да се справиме со коронавирусот е не ние да ги бркаме луѓето за да не направат тестирање доколку сметаме дека имаме симптоми, туку владата да биде таа што ќе ги брка луѓето за да им направи масовен скрининг за да може побрзо да се реши оваа криза. Но постои уште една работа. Доколку сакате да дознаете повеќе за квалитетот на тестовите, односно каде би било најпаметно да се тестирате во моментов, ви препорачувам да не следите на irla.mk и да прочитате нашата нова сторија.